Ќе се реконструираат мостовите на реките Брегалница и Отиња во Штип, а деновиве се прават испитувања од страна на ИЗИС. Согласно анализите ќе се одлучува понатаму за мостовите, пред се на река Брегалница, кои се со поголема носивост и доколку има потреба, ќе има и промена во сообраќајниот режим. Како што истакна градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов, не треба да се создава паника кај граѓаните, бидејќи ова се прави за подобрување на самата инфраструктура. Мостовите се изградени пред повеќе децении, а денес се соочуваат со зголемен сообраќаен притисок, дотрајаност на конструкцијата и оштетувања предизвикани од временските услови. Дека на територија на општина Штип имаме мостови кои се изградени пред повеќе од 50 години и дека е потребно соодветно испитување. Водостојот на река Брегалница од година во година се менува. Сето тоа влијае на статиката на овие мостови. Јас верувам дека по анализите и истражувањата ќе бидат превземени сите чекори, но тоа не значи дека треба да владее паника помеѓу населението. Ова го правиме превентивно, како една одговорна локална власт, која мора да ги утврди своите приоритети. Овде мислам на мостовите кои пред се се на река Брегалница, затоа што датираат многу одамна и кои исто така имаат поголема носивост, така да доколку се констатира одреден проблем или опасност, сигурно дека ќе се превземат сите потребни мерки во насока на измена на сообраќаен режим и во насока на подобрување на статиката или пак евентуално изградба на нова инфраструктура. За колку мостови станува збор, градоначалник? Инаку, обновените мостови би придонеле за подобрување на урбаниот изглед на градот, како и побезбеден транспорт на самите граѓани. Испитувањата на ИЗИС завршуваат на крајот од месецот, пошто општина Штип ќе знае кој од мостовите има приоритет за санација.